Оно што најмногу ме загрижува мене во моментов и што го слушам секаде во сите компании кај што одиме во посета е фактот дека имаме проблем со работна сила, со нели квалификуван работен кадар. Истото ми го повторија и денес, и уште поголем проблем е тоа што младите се иселуваат од Македонија, очигледно и покрај големите плати кои што или поголеми плати кои што им се дават. Например, Кромбек и Шубер денес кажаа дека најмалата нето плата која што имате 22.000 денари и покрај тоа таа не е атрактивна за младите, што значи дека во државата имаме посериозни проблеми, цвета корупцијата, правдата ја нема никаде и тоа ги загрижува младите и се иселуваат масовно и тие 22.000 денари не ги задржуваат тука. Владата на ВМРО-ДПМНЕ, која што сум убедена дека ќе биде после 12 април, ќе се погрижи за овој проблем, сериозно го гледаме и анализираме и ќе се потрудиме, значи да ги оставиме младите во Република Македонија. Дополнително сакам да истакнам нешто што не е врзано со денешната посета. Денес Министерството за финансии објави нов проспект за ново задолжување од 3 милиарди денари, односно 50 милиони евра, со кое што ново задолжување, нето долгот на крај на Македонија ќе биде зголемен за 37 милиони евра, што значи дека долгот во Македонија и понатаму, односно задолжувањето и понатаму расте, а инвестиции не гледаме никаде. Непродуктивните трошења растат, реализацијата на буџетот за 2019 година, ако се погледне јасно, е дека стоки и услуги како ставка е зголемена за 30 милиони евра, што значи дека тоа е најголемиот показател дека немаме инвестиции, односно имаме пораст на непродуктивни трошења.